Над 200 паркинг места во Штип се укинати за наплата, објави денеска градоначалникот Благој Бочварски. Тој истакна дека во целост се укинува наплатата на паркинг местата во населбата Автокоманда, односно на улицата Сутјеска, која води кон зградата на ЕВН. Во делот на градските средини, во делот на централното градско подрачје, имаме неколку улици кои што исто така ја укинуваме и наплатата, но и паркингот. Тоа значи дека улиците Љубен Иванов и Борко Талев се укинува наплатата на паркингот, но и улицата Козјак Планина. Бочварски забележа дека укинувањето на наплатата на паркинг местата на овие улици е со цел да се растерети буџетот на граѓаните, а во населбата Автокоманда не е потребно да се наплатува. Исто така се укинува и наплатата и на улиците кои се околу градскиот пазар. Директорот на јавното претпријатие Стипион Сашко Протогеров вели дека остануваат за наплата 635 паркинг места во централното градско подрачје. Тој истакна дека веќе 10 дена се користат и грепките за наплата на паркингот во Штип по забелешка на народниот правобранител. Сѐ уште е рано да кажеме, на нас ни е приоритетна работа наплата преку СМС-от, а ова е дополнителна работа што луѓето кои не можеа да го наплатат преку СМС ќе наплаќат преку грепка. Грепките можат да се обезбедат од вработените кои ги контролираат паркинг местата во централниот дел и во неколку трафики.